Ова се тажни и тешки денови за Република Македонија. Македонија со владата на Зоран Заев продолжува да биде надвор од патот на Европската Унија. Македонија не доби чиста препорака веднаш, како што впрочем ветуваше Зоран Заев и владата. Туку само надеж дека може идната година ова време ќе се исполнат целосно критериумите за определување на датум за преговори. Македонија цела година ќе мора да тапка во место, затоа што согласно извештајот потребно е да се направи прогрес во борбата против корупцијата, суштински реформи во повеќе области и создавање на услови за независно судство. Ова неспособна влада не ги исполни критериумите и тоа е констатирано. Македонија со Зоран Заев доби штетен и капитулантски договор за смена на името, но не и почеток на преговори со Европската Унија и тоа веднаш. На надворешен план имаме распродажба на државата, трговија со националните и државни интереси, а на домашен план економско цунами. Владата е едно големо фијаско кое нижи само порази. Зоран Заев направи чекори за остапки со кои се согласи за бришење на името Македонија, промена на уставот со цел промена на уставното име, промена и широко толкување на идентитетот, фуснота за македонскиот јазик и редица други отстапувања, а не доби ништо. Иако ветуваше светла иднина и подобар живот и тоа веднаш. Разбиена е уште една голема лага. Имаме влада која го одзема достоинството на народот, но не ја овозможува подобра и пооптимистичка иднина. Уште од почетокот велев и сега тоа се потврдува дека пристапувањето кон Европската Унија е работа на мерит систем, односно се вреднува сработеното, а не по работите кои ќе се пропуштат или тргуваат. Капитулантскиот договор со Грција нема да им ја заврши домашната работа и да го подобри животот на граѓаните. Тој нема да ја направи помалку корумпирана владата и нашето општество, ниту да го подобри стандардот на граѓаните. Затоа е потребна работа, каква не видовме во период од една година од оваа влада, предводена од Зоран Заев и СДСМ. Не може да се отворат портите кон Европската Унија, а да бидете прогласени за најкорумпирана држава во Европа. Држава со најмал економски раст и со судство кое поради политизираноста колабира, а полицијата масовно се злоупотребува. Затоа што со извештаите за корупција која е од најниско до највисоко ниво и во самата влада, како што е потенцирано со извештајот, нема да се сокријат шарените лаги на Зоран Заев и ветувањата за некаква подобринина која нема никогаш да дојде со оваа влада. Имаме период на соочување со реалноста. Се рушат сите лажни очекувања на владата. Државата со владата на СДСМ доживува само порази. Иако луѓето од власта ги гледаме со вештачки насмевки, со изнасилена еуфорија, целиот тој театар нема пораза да го претвори во победа. Затоа што граѓаните и без да има некаков извештај знаат дека живеат лошо и затоа што целата држава живее со последиците и поразите од оваа влада. Нема човек кој е задоволен и живее подобро било да е во образованието, земјоделието, јавната администрација, бизнисот, здравството, пензионерите, младите, кои што најмногу се погодени и веќе не ја гледаат иднината и заменуваат. ВМРО ДПМН ја даде целосно поддршката за системските закони кои беа од значење за европската интеграција на државата. И кога станува збор за европската перспектива, ќе продолжиме конструктивно да делуваме, затоа што тоа го прави одговорна опозиција и затоа што ние сме поразлични од се она што порано го правеше СДСМ. Но главната домашна задача е во рацете на Зоран Заев и владата. Неуспехот во исполнување на планот 369 нема да може да се покрие со капитулантскиот договор на Зоран Заев, кој ние никако и никогаш нема да го поддржиме. Потребни се наместо сеење магла и лажен триумфализам, суштински коренити реформи. Наместо власта да се занимава со политички прогони и насилни сценарија, да се фати за работа. Она што Македонија го доби со извештајот е следниот јуни, следната година повторно да се направи преоценка за состојбите и се останато е шарена лага. Единствената надеж е можеби поразличната одлука на Европскиот совет до петок, иако морам да кажам дека шансите се повеќе сведени на теорија. Но непобитен факт е дека со оваа влада Македонија има само порази. А она што Македонија и треба, се победи и многу работа. Изборот за граѓаните во овој момент е спас на кариерата на Зоран Заев или напредок за Македонија. Ви благодарам. Повелете прашање. Господин Мицкоски, во врска со референдумот, изгледа ли партијата став? Дали ќе го бойкотира, дали ќе повика на бойкот, дали ќе учествува? Тоа е едното прашање. И второто прашање е власта заговара промени на законот за референдум во врска со цензус, односно почнаа од некои подготовки. Што вашата партија смета?
ВМРО ДПМН е одговорен политички субјект во Република Македонија. ВМРО ДПМН ги почитува законите и уставот на Република Македонија, кои што се многу јасни, прецизни, недвосмислени. Се знае за вакво прашање како се организира евентуален референдум и тука апсолутно нема компромис со нашите принципи. Како што знаете, во многу наврати во минатото сме кажале дека политиката на ВМРО ДПМН се темели на принципи и честна и искрена политика. Ме прашувате за референдумот, да почекаме како ќе се развиваат работите, гледаме дека на дневна основа, некогаш и на часовна основа се менуваат работите, да не одговараме на хипотетички прашања, да ги следиме ден за ден активностите. Јавноста благовремено ќе биде запознаена со сите ставови и тези кои што ВМРО ДПМН ќе темели својата политика во дневна. Ви благодарам. Состојбите сега? Согласно состојбите сега, гледаме дека капитулантскиот договор беше ратификуван во собранието на начин на кој што беше ратификуван, преку кршење на собраниската процедура, преку кршење на деловникот за работа, наместо во матичната комисија беше преселен во друга комисија, беше закачен европското знаменце, истовремено се случи поскратена постапка да се ратификува во второ читање овој закон, потоа беше вратен од страна на претседателот на државата, зашто ВМРО ДПМН изрази недвосмислена поддршка за неговата постапка, која што беше аргументирана и која што се темели на факти и аргументи извлечени од законите и уставот на Република Македонија, и од прилика тука се наоѓа моменталната состојба. Дали ќе поддржите со сето ова што кажавте референдумот? Во моментот ВМРО ДПМН има јасен и прецизен став, а тоа е дека нема да учествува во работата на седниците каде што ќе биде разгледуван овој капитулантски договор. Референдумот се уште такво нешто не се случило во јавноста, нити формално, нити теоретски, така да кога ќе дојде такво нешто ќе дискутираме за такво нешто.